Откако номината форумска сесија беа дефинирани петте концепти за предлог проекти од областта води, за утре општината Делчево ја закажа втората форумска сесија од проектот План за управување со речниот слив на река Брегалница, подигнување на нивото на река Брегалница со гумена брана, регулација на водите во реката Габровчица, филтер станица на Лошена, регулација на реката Брегалница и пречистителна станица на реката Брегалница во село Тработивиште, ќе бидат проектите кои ќе бидат презентирани пред граѓаните кои пак имаат за задача да одлучат кој од нив ќе биде со најголем приоритет. Почитувани, ви информираме дека на 2 октомври 2013 година среда, со почеток во 11 часот, во салата на спомен домот Асном ќе се одржи втората форумска сесија од проектот План за управување со речниот слив на реката Брегалница на тема вода. За учество во проектот и подготовка на проектната апликација, Општина Делчево организира две форумски сесии, од кои утре ќе се одржи втората, на која ќе биде одлучено кој концепт за предлог проект е најприоритетен. За таа цел ве покануваме да учествувате и да го дадете вашиот придонес за што по-транспарентно спроведување на процесот и избор на проект кој е од интерес на граѓаните на Општина Делчево. Сутрешната форумска сесија се очекува да биде заокружен проектот вреден 60.000 швајцарски франци, од кои 50.000 швајцарски франци обезбедени од швајцарската амбасада, а 10.000 се обезбедени од буџетот на Општина Делчево.